Прво послание до Солуњаните. Глава 1. Поздрав. Од Павле, Силван и Тимотеј, до црквата на Солуњаните во Бог Отецот наш и во Господ Исус Христос, благодат вам и мир од Бог Отецот и Господ Исус Христос. Животот и верата на Солуњаните. Секогаш му благодариме на Бога за сите вас, сеќавајќи се на вас во молитвите наши непрестано. Го споменуваме делото на вашата вера, трудот на вашата љубов и истрајноста во надежта ваша во нашиот Господ Исус Христос пред Бога и Отецот наш. Знаеме, возљубени браќа од Бога, дека сте избрани, зашто нашето Евангелие не дојде кај вас само со слово, туку и во сила, и во Светиот Дух, и во полна увереност. Сами знаете какви бевме меѓу вас заради вас. И вие се угледавте на нас и на Господ, кога во големи маки го примивте словото со радост на Светиот Дух, така што станавте образец за сите верници во Македонија и Ахаја. Зашто од вас одекна словото Господово не само во Македонија и Ахаја, туку и во секое место се пронесе славата за верата во Бога, така што нема потреба ние нешто да зборуваме. Впрочем, верниците сами разгласуваат за нас, за нашето доаѓање кај вас и како од идолите се обративте кон Бога за да му служите на живиот и вистински Бог и да го очекувате од небесата неговиот Син, кого тој го воскресна од мртвите, Исус, кој не избавува од гневот што доаѓа. Глава 2. Мисионерската активност на Павле во Солун. Вие сами знаете, браќа, дека нашето доаѓање кај вас не беше залудно. Напротив, откако пострадавме и бевме поругани во Филипи, како што знаете, ние се охрабривме во нашиот Бог да ви го проповедаме Божјото Евангелие со тешка борба. Зашто нашиот поттик не произлегува ни од заблуда, ниту од нечисти побуди, ниту од лукавство, туку како што Бог не удостои да ни го довери Евангелието, така и зборуваме, не за да им угодуваме на луѓето, туку на Бога кој ги испитува срцата наши. Зашто никогаш не сме се послужиле со ласкави зборови, како што знаете, ниту со помисли за корист. Бог е сведок. И не баравме слава од луѓе, ниту од вас, ниту од други, иако можевме и да се наметнеме како Христови апостоли. Но сепак, ние бевме меѓу вас така нежни, како што се однесува мајката кога ги дои своите деца. Така полни со љубов кон вас, бевме готови да ви го предадеме не само Евангелието Божјо, туку и душите свои, зашто ни станавте драги. Спомнете си, браќа, за нашиот труд и мака, работејќи дење и ноќе, за да не му додеваме никому од вас, ние ви го проповедавме Евангелието Божјо. Сведоци сте вие, како и Бог, дека свето, праведно и беспрекорно постапувавме пред вас кои верувате. Зашто знаете дека секого од вас, како татко децата свои, ние го поттикнувавме и утешувавме и преколнувавме да живее достојно за Бога, кој ве повикал во своето царство и слава. Затоа и непрестано му благодариме на Бога, зашто откако го примивте Словото Божјо од нас, го примивте не како слово човечко, туку како што е Слово Божјо, кое и дејствува во вас кои верувате. Вие, браќа, станавте поддржаватели на Божјите цркви во Христос Исус што се во Јудеја, бидејќи и вие исто така претрпевте од своите сонародници, како и оние од јудејците, што ги убија Господ Исус и пророците, и нас не избркаа, и на Бога не му угодија, и на сите луѓе им се противат. Тие што ни пречат да им зборуваме на незнабожците, за да се спасат, и со тоа секогаш ги дополнуваат гревовите свои, но гневот ги достигна на крај. Павле посакува повторно да ги види Солуњаните. А ние, браќа, откако бевме одвоени од вас за кратко време, далеку од очи, но не и од срце, со уште поголема желба се грижевме да ве видиме. Поради тоа, ние, а најмногу јас, Павле, неколку пати посакавме да дојдеме кај вас, но не попречи сатаната. Зашто кој е нашата надеж или радост или венец за пофалба? Та не сте ли вие пред нашиот Господ Исус Христос при неговото доаѓање? Да, вие сте нашата слава и радост. Глава 3. Однесување што му е угодно на Бога. Поради тоа, не можејќи веќе да трпиме, сметавме дека ќе биде добро во Атина да останеме сами. И го испративме Тимотеј, нашиот брат и слугата Божји и нашиот сотрудник во Евангелието Христово, за да ве укрепи и утеши во вашата вера. Та никој да не се поколеба во тие маки, зашто сами знаете дека затоа сме определени. Бидејќи ние, и кога бевме кај вас, ви предскажувавме дека ќе страдаме, како што и стана, и вие знаете. Поради тоа и јас, не можејќи веќе да трпам, пратив да дознаам за верата ваша, да не би ве искушал некако искушувачот, та да отиде залудо нашиот труд. Сега, откако се врати Тимотеј кај нас од кај вас и ни донесе добра вест за вашата вера и љубов, и дека секогаш имате добар спомен за нас и копнеете да не видите како и ние вас, ние, и покрај сета мака и неволја, се утешивме за вас, браќа, со вашата вера, зашто ние сега живееме, кога вие стоите во Господ. Каква благодарност навистина можеме да му воздадеме на Бога за вас, за сета радост со која се радуваме поради вас пред нашиот Бог? Кога дење и ноќе многу усрдно се молиме, за да го видиме вашето лице и да го дополниме она што и недостига на вашата вера. А сам Бог и Отецот наш и Исус Христос, нашиот Господ, нека го насочи патот наш право кон вас. Вам пак, Господ да ви даде да растете и да изобилувате во љубов еден кон друг и кон сите, каква што и ние имаме кон вас, и да ги утврди вашите срца, та да бидат непорочни во светоста пред Бога и Отецот наш при доаѓањето на нашиот Господ Исус Христос со сите негови светии. Амин. Глава 4. Да живееме во светлина. И така, браќа, ве молиме и ве заколнуваме во Христос Исус, онака како што научивте од нас, како треба да живеете и да му угодите на Бога, како што и постапувате, сѐ повеќе во тоа да напредувате. Вие знаете какви пораки ви дадовме од името на Господ Исус. Ова е волјата Божја, вашата светост, да се воздржувате од блудство и секој од вас да знае да го пази својот сад во светост и честитост, а не во похот на страст, како незнабожците кои не го познаваат Бога, и да не престапува и го измамува во тоа братот свој, бидејќи Господ за сето тоа се одмаздува, како што ви зборувавме и сведочевме порано. Зашто Бог не не повика кон нечистота, туку во светост, а кој го отфрла тоа, тој отфрла не човек, туку Бога, кој го даде својот Дух Свети во нас. За братолюбието пак нема потреба да ви пишувам, зашто вие сами сте научени од Бога да се сакате еден со друг, бидејќи така и постапувате со сите браќа по цела Македонија. И ве поттикнуваме, браќа, уште повеќе да напредувате и усрдно да се грижите да живеете мирно, да си ја извршувате сопствената работа и да работите со свои раце, како што ви заповедавме. да постапувате чесно спрема надворешните и да не зависите од никого. Господовото доаѓање. Браќа, не сакаме да бидете во незнаење за оние кои се упокоени, за да не тажите како и другите што немаат надеж. Зашто, ако веруваме дека Исус умре и воскресна, така Бог и упокоените преку Исус ќе ги доведе со Него. Ова пак ви го велиме преку Словото Господово, дека ние живите, што ќе останеме до доаѓањето на Господ, нема да стигнеме пред упокоените. Бидејќи сам Господ по заповед на гласот на архангел и при труба Божја ќе слезе од небото и најнапред ќе воскреснат мртвите, а потоа ние, што сме останале живи, заедно со нив ќе бидеме грабнати на облаците, за да се сретнеме со Господ во воздухот, и така секогаш ќе бидеме со Господ. Па затоа, утешувајте се еден со друг со тие зборови. Глава 5. Продолжение. А за времињата и часовите, браќа, нема потреба да ви се пишува, бидејќи вие самите многу добро знаете, денот Господов ќе дојде како крадец во ноќно време. И додека уште велат мир и безбедност, тогаш ненадејно ќе ги снајде пропаст и не ќе можат да избегнат. Но вие, браќа, не сте во темнина, та денот да може да ве затече како крадец, бидејќи сите вие сте синови на светлината и синови на денот. Ние не сме синови на ноќта, ниту на темнината. И така, да не спиеме како и другите, туку да бидеме будни и трезни. Зашто оние што спијат, ноќе спијат, и оние што се опиваат, ноќе се опиваат. Ние пак, како синови на денот, да бидеме трезни и облечени во оклопот на верата и љубовта и шлемот на надежта за спасение. Зашто Бог не определи не за гнев, туку да добиеме спасение преку нашиот Господ Исус Христос, кој умре за нас, та ние да живееме заедно со Него, било кога сме будни или кога спиеме. Поради тоа, утешувајте се меѓу себе и надградувајте се еден со друг, онака како што и правите. Последни препораки и поздрави. И ве молам, браќа, да ги уважувате оние што се трудеа меѓу вас и ве водат во Господ, и оние кои ве утешуваат. И кон нив да имате преголема љубов заради нивното дело. Живејте во мир меѓу себе. Браќа, ве молам, поучувајте ги неуредните, утешувајте ги малодушните, поткрепувајте ги слабите и бидете долготрпеливи кон сите. Гледајте никој никому да не враќа зло за зло, туку секогаш барајте добро еден на друг и на сите. Радувајте се секогаш. Молете се постојано. Благодарете за се, зашто таква е волјата Божја во Христос Исус спрема вас. Не гаснете го Духот. Пророштвата не ги омаловажувајте. Се испитувајте, за доброто држете се. Клонете се од секакво зло, а сам Бог на мирот да ве освети наполно во се, и целиот ваш дух, и душата и телото да се запазат без порок за доаѓањето на нашиот Господ Исус Христос. Верен е оној кој ве повикува, тој и ќе го направи тоа. Браќа, молете се за нас. Поздравете ги сите браќа со свет целив. Ве заколнувам во Господ ова послание да им го прочитате на сите свети браќа. Благодатта на нашиот Господ Исус Христос нека биде со вас. Амин.